Претседателот на Собранието Талат Џафери изјави дека го радува фактот што Иванов го исполнил ветувањето и со тоа придонел да не се создава лоша пракса во Собранието на индивидуално одлучување по нечија волја. Верувам дека ќе има време додека е надвор од државата со ладна глава да размисли колку тој со своите постапки придонел за состојбата во земјата, рече Џафери. Никола Тодоров од ВМРО-ДПМНЕ денеска оцени дека политичкиот отпор на неговата партија и 80-дневните најдолги и најмасовни протести резултираа со неопходните гаранции дека нема да се наруши унитарниот карактер на мултиетничка Македонија. Тој најави дека ВМРО-ДПМНЕ будно ќе ја следи работата на Заев и нема да дозволи тој да отстапи од гаранциите. Адвокатот на сопственикот на телевизијата Нова Никола Додевски, кој постојано тврдеше дека Сеат Кочан е на службен пат, а не во бегство, денеска пред Кривичниот суд рече дека здравствената состојба на Кочан била главната причина зошто тој бил надвор од државата. Од СЈО се сомневаат во тврдењата на одбраната и бараат докторот кој го лекувал Кочан да биде повикан пред судија на претходна постапка.